За некој последна матурска, за некој последен ден, ќе донесам пушка и ќе ги повторам случаите што се случија во Србија. Ваква закана на социјалните мрежи објавил ученик во четврта година во Штипската гимназија. Службите во училиштето веднаш реагирале, извршиле разговор со ученикот и неговите родители, пошто утврдиле дека станува збор за неуместна шега. Во текот на вчерашниот ден имаше дојава од странки дека има закана за на еден од социјалните медиуми од еден ученик кој што го даде алармо кај нас и ние како училиште и јас како директор ги преземавме сите мерки кои што требаше да бидат кои што на располагање. Беа повикани целата служба, родителите и ученикот, се разговараше на таа тема. Моментално е тука полицијата, разговарам. Иако училишните служби тврдат дека станува збор за шега, ваквата закана создаде страф и паника кај родителите, кои денеска доаѓаа во училиштето за да кажат дека нивните деца се исплашени и не сакаат додатно училиште. Директорот сепак уверува дека ситуацијата ја држат под контрола, а настава ќе има. Ситуацијата ја држаме под контрола и апелирам на родителите совесно, мирно да ги пуштат децата на училиште и дека се ќе биде во најдобар ред. Која е причината за матурантот да објавува вакви содржини на својот инстаграм профил, надлежните не откриваат, со образложение дека се уште работат на случајот. Известен и јавен обвинител. Ова е прв ваков аларм низ училиштата во источниот регион.